Кога по многу години ќе се отвори алманахот македонскиот фудбал, твоето име ќе остане запишано. Прв стрелец на едно големо натпреварување. Тоа буди гордост кај секој Македонец, претпоставувам и кај тебе. Нормално, нормално, тоа е, значи многу за мене. Првиот гол да го давам отворен на ова европско, стварно многу значи на мене и тоа го сонував, да дадам гол не први или втори, само да дадам гол и да победиме или да му помогнам на мои соиграчи. Значи, среќен сум за тоа. Малце игравме 2:2, тоа примивме гол на последната минута, тоа малце ме не разочара, али се осеќа малце лошо, али идеме на другата утакмица, треба да мислиме за Португалија, да даваме све од себе. Тоа е наша последна утакмица, можам да кажам, за оваа генерација. И треба да дадеме све што имаме внатре као секогаш и само психички да се спремиме да гинеме у терен. Три натпревари во шест дена, оваа генерација скоро никогаш не играла така силен ритам и да не заборавиме, тоа не се било какви натпревари, туку против селекции кои што сигурно се меѓу пет-шест најдобри во светот, сите три, и Шпанија, и Србија, и Португалија. Селекторот вели морам да менувам бидејќи ритамот треба да се задржи висок. Како физички се чувствувате и вие лично и екипата? Значи, тоа е малце наш проблем, можам да кажам, затоа што има играчи што не играат цело време, не играат, значи, у добар ритам, у добар темпо. И тоа малце и направи и некој мал проблем, можам да кажам. Али тоа не значи да сега ќе се фатиме за тој физички проблем. Ние сме спремни у глава сите, ние знаеме што сакаме и ќе идеме до крај, ќе да даваме све од себе, од срце, па да видиме што ќе биде на крај. Собра многу комплименти кај нашите стручници, кај стручњаците кои што ја следат твојата игра од противничките репрезентации, но и кај неутралните. Можеме ли да очекуваме покрај скокот од младата во А репрезентацијата кој што е неминовен, од наредната сезона Барди да го гледаме и во поквалитетна лига и во поквалитетен клуб? Значи, ти кажам искрено, сега само мислам за Португалија, се концентрирам у тоа утакмица утре, значи не долго време, утре имаме тоа утакмица. Имам некои нови клубови што се интересираат, али сега само сакам да мислам за тоа утакмица и да дам што повише што можам. Благодарам, многу успех против Португалија.